денеска во 16:30. Добар ви ден, ве велам луѓе добри и луѓе со издигнати глави, ко за одбранбен скок на лута кобра. Не сум со мисла лоша, туку само добра. Првата реченица тогаш беше само најави на емисија и најави на програмата, на пример, и тоа беше на 1 јули, на мојот роден ден, 1970 година. Јас само паметам дека 72 година јас влегов во спикерското одделение во Македонското радио и Лиле ми беше учителка. Моја росна. VIP избор на најдобри рецепти денеска во 16:30.